Лондон по многу нешта се смета за магичен град. Но во последниве години се прават секакви напори тој да стане уште помагичен. Горди и благодарни што главниот британски град пред 7 години беше испран за доматин на Олимписките игри 2012 година, градските власти решија да му докажат на светот дека сосема заслужено. Лондон ги исфрли од трката ни помалку ни повеќе туку Москва, Њујорк, Париз и Мадрид. И дека е целосно оправдано што градот е на чекор до титулата единствен во светот кој современата Олимпијада ја организира по трет пат. Подалечните 1908-та и 48-та. Олимпискиот часовник на плоштадот Трафалгар, кој одбројува до почетокот на игрите на 27 јули 2012-та, веќе неколку месеци е една од најфотографираните лондонски знаменитости и сериозна конкуренција на стариот добар Биг Бен. И дење и ноќе таму се редат туристи од цел свет за да го понесат како спомен символот, но уште повеќе да го овековечат моментот кој во просек во животот на човек му се случува еднаш или ниеднаш, да се биде толку блиску до најголемиот спортски надпревар во историјата. Познати спортисти и стотици нивни приврзаници скокаа од радост кога на овој плоштад за прв пат се слушна веста дека Лондон ќе биде доматин на Олимпијадата во 2012-та, но останатите неколку милиони лондончани не можеа ни да сонуваат што ги чека. Не можеа ниту да предпостават до кој степен ќе почне обнова на улиците, фасадите, надземната и подземната железница, парковите, фонтаните и спомениците. Подготовки за Олимпијадата, кои некако мораше да се преживеат. Уште поголема операција почна и речи си е завршена во Источен Лондон. Целосна преродба на Стратфорд, запоставената индустријска четврт, каде што градот одлучи да биде изграден Олимпискиот парк. Таму беа расчистени стотици запуштени згради, заплеткани во стара електроинсталација, на земјиште со висок степен на контаминираност од индустријските отрови таложени во областа во изминатите 3-4 века. На нивно место никна Олимпискиот стадион за 80.000 гледачи, велодром, кошаркарски, одбојкарски и центар за хокеј, кајакарски водни патеки, апартмани за спортистите и огромниот трговски центар кој веќе вработува илјадници луѓе. Станицата Стратфорд доби 10 железнички линии, преку кои се очекува во најфреквентните денови за време на Олимпијадата да поминуваат и до 800.000 луѓе. Овие огромни вложувања во инфраструктурата, но и хотелиерството, се очекува за време на летните игри да донесат многу гости во Лондон, уверува Мари Ренс, извршен директор на UK Inbound, асоциација која ги представува интересите на околу 250 компании, вклучени во британскиот туристички сектор. So we'll have a lot more bed stock than we've had before, and some lovely, lovely new hotels opening. The transport infrastructure has also had a lot of investment. So you'll find that the tube network, for example, has had a lot of upgrading, a lot of stations have been improved. So the whole look and feel of London will be very different next year. Но Ренс во разговорот за Мак Медија за време на неодамнешниот саем за туризам во Лондон призна дека до тогаш треба да се издржат градежните зафати кои подразбираат затворени железнички станици и постојано блокирани улици низ градот. Но затоа, за време и по Олимпијадата, уверува таа, Лондон ќе биде уште поубав град. We have to endure, unfortunately. We've had lots of weekend closures of stations and parts of the underground in order that this preparation could take place. But I think we recognise that in the long run it'll be for the benefit of London and things will be a lot better as a result. Годишно, според Ренс, Лондон има околу 30 милиони посетители, а во еден обичен ден, во јули или август, во просек по 300.000. За време на Олимпијадата може би и десетина насто повеќе. Гости се очекуваат од цел свет, но секако и од преку Атлантикот, вели Сергеј Тоцили, програмски консултант за Американската патувачка организација Road Scholars Educational Adventures. Ке има сигурно огромен број на американци кои што ќе дојдат точно за да присуствуваат, да ги гледаат на преварите, да осетат атмосферата и така натаму. Но има исто така уште поголем број на американци
koji što nema da uspeja da najdat mesto, da najdat karti, da najdat smestuvanje, koji што сакаат да дојдат. Но една од маките на туристичките работници и можна причина многумина да го заобиколат британскиот главен град во летото што доаѓа се високите цени за сместување. Веќе знаеме дека Олимпискиот комитет закупил 65% од хотелскиот капацитет во Лондон и дека направил ексклузивен договор со една компанија, со еден тур оператор за продавање на пакети во периодот на Олимпијадата и дека хотелската организација на Лондон приметила дека тие цени се толку на зголемени, а нивните договори со Олимпискиот комитет и со организаторите на пакетите се толку ниски, да едноставно хотелските компанији останале многу разочарани. Сепак, главната грижа на Организацијскиот комитет на Олимписките игри во Лондон не е сместувањето, ниту градежните работи кои веќе привршуваат, туку безбедноста. Британските власти со месеци однапред ги почнаа строгите проверки на сите акредитирани спортисти, членови на националните тимови и на медиумите. Владата уверува дека нема ништо да остави на случајност, но тоа не беше доволно за американците кои најавија дека покрај спортистите во Лондон ќе испратат и 1000 своји агенти, од кои 500 од FBI како обезбедување. По ова следеа нови детали од Whitehall дека Олимписките игри, освен илјадници полицајци, ќе ги обезбедуваат уште 13.000 војници, брод на британската воена морнарица во реката Темза, изгорена се ракети, земја-воздух за мирно небо за време на спортските надпревари. За спортистите пак најважни ќе бидат надпреварите, резултатите и медалите. Илјадници спортисти низ целиот свет влегуваат во финишот од подготовките. Додека големите спортски нации се борат за нови рекорди и што повеќе медали, малите земји со помала победничка традиција се борат за учество и сонуваат за изненадување. Македонија со многу возбуда успеа да ги испрати своите кошаркари и ракометари на квалификации за Олимпијадата. Исполнување на нормата и одење во квалификации не се исклучува и во неколку поединечни спортови, како кајак, слалом на диви води, борење, бокс и пливање. Меѓународниот Олимписки комитет им дава шанси на малите спортски нации и преку така нареченото учество со wild карта, односно без квалификации, главно во атлетика, пливање, стрелаштво и други спортови. Тоа ги подкрепува надежите дека под македонското знаме на Олимпискиот стадион на 27. јули во Лондон ке зачекори поголема група надпреварувачи, а нив во главниот град на Британија ке ги следи и соодветна група навивачи. Билјана Георгиевска за Мак Медија од Лондон.